Ново издание на вестите на Канал 8. Добар ден. Општина Кучани повратила дел од парите за службеното возило Пасат, што беше оштетено во сообраќајна несреќа. Средствата се добиени од осигурителната компанија и од продажбата на хаварисаниот автомобил. А за сега непознато е кога и какво ново возило ќе се купува. Општина Кочани се ослободи од службениот автомобил Пасат, откако тој настрада во сообраќајна несреќа, што се случи во почетокот на февруари годинава. Продаден е на јавна аукција во средината на минатиот месец, откако предходно било констатирано од и поправката нема да ја обезбеди потребната безбедност за патниците кои ќе го користат. Согласност за продажбата, без многу дискусии на седницата во март, беше добиена од Обштинскиот совет, иако возилото беше купено пред 3 години. Сепак, во меѓувреме, советниците останале без дополнителни информации што се случило со автомобилот, па му упатија директно прашање на првиот човек на Обштината. Дали е реализирана, дали е продадено возилото, колку ќе земеме од осигурителната компанија и колку во наредниот квартал ќе треба да одвоиме за да купиме, доколку купуваме ново возило. Од осигурителната компанија за по основ на осигурување се добиени скоро 500.498, така нешто, и после електронската аукција која што е објавена е постигната исто цена од не околу 490.000 денари, значи околу 1 милион имаме од досегашното возило кои што се легнати на жиросметката на општината. Ваквиот одговор на градоначалникот создава мала забуна, ако се имаат предвид податоците за продажба на Пасатот објавени на веб страницата на ЗЕЛС, каде стои дека последната постигната цена на аукцијата е 250.000 денари, односно за околу половина помалку од сумата што ја кажа Димитровски. Според градоначалникот, општината е подготвена да набави нов автомобил, но засега не е позната рокот, ниту пак моделот и цената на чинење. Ќе покренеме постапка за набавка на ново возило, бидејќи треба ново возило. Кога ќе се покрене постапка, ќе бидат информирани. Засега се уште не е покрената постапката. И колку пари ќе биде, ќе се покаже после према проекции кои што ќе ги направи. За автомобилот Passat Comfortline 2.0 TDI пред 3 години општината издвои 1.600.000 денари, односно околу 26.000 евра. Ако сега се купува ново возило од иста класа и со приближно иста цена, тоа значи дека општината ќе треба од буџетот да ја надомести разликата од околу 10.000 евра. Прераспоредувањето на дел од службениците во Центарот за вработување во Кучани е потврдено од надлежните во агенцијата во Скопје. Решенијата за некои од нив се повлечени, а испраќањето во други градови било заради потребите на службата. Прераспоредувањето на шестмината вработени во Центарот за вработување од Кучани во други градови го потврдија и надлежниот централата на агенцијата во Скопје. При тоа ги отфрлаат наводите, оти тоа било поради нивно казнување за грешки во работата, туку дека единствена причина се потребите на службата. Оттаму рекоа дека поголем дел од решенијата се стопирани, односно повлечени. Надлежните од агенцијата за вработување велат дека имаат право да донесуваат такви одлуки, односно некои од вработените да го прераспределат да работи во друг град каде што има помал број вработени. Тоа било согласно Законот за работни односи, но и според новиот Закон за државни службеници, што определувал дека вработените во администрацијата не се врзани за работните места во матичните градови. Вакви чекори за дел од вработените ќе имало и во други центри за вработување во државата, како што се Скопје, Велес, Гостивар, Тетово и други градови. Минатата година биле направени обуки, но и анкети меѓу вработените во Агенцијата за вработување за тоа колку ја познаваат својата работа. Добиените резултати биле разочарувачки. Затоа и раководството смета дека некои од вработените морало да бидат прераспределени во други центри, каде што има помал број вработени, со цел тие подобро да ги запознаат работните задачи, но и да разменат искуства. Според раководството, оваа размена е превентивна и не станува збор за казни, бидејќи казните за вработените во центрите се остварувале со законско намалување на одреден процент на платата. За сега, Кочани е првиот град од источниот регион, каде што дел од вработените се испратени да работат во други градови.
Матурантите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев го прославија чинот што се случува еднаш во животот, символот на дружење и заедништво на една генерација. И годинава продефилираа во паркот, а за прв пат заиграа и валцер пред многуте граѓани, собрани на летната сцена на Центарот за култура Белимугри. Матурантите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев ја прославија својата матурска вечер, која што представува посебно доживување за секој адолесцент, момент кога тој е во центарот на вниманието. Откако се собраа во училиштето, матурантите го одржаа последниот класен час и потоа, клас по клас, предводени од својот класен раководител, излегуваа во дворот на училиштето, каде што голем број луѓе ги причекуваа со силен аплауз. Менеджерскиот тим на училиштето и годинава се потруди матурската забава да им ја направи незаборавна. Почнувајќи од украсувањето на училиштето, музика на летната сцена на Центарот за култура Белимугри, каде што продефилираа, а матурантите ги почестија присутните со валцер. Организирано се упатија кон Еврохотел Градче, каде заеднички го прославија официалното влегување во светот на возрастните. Таму ги поздрави директорот на училиштето Димче Сребринов, кој на ученикот на генерацијата Илија Рашков му врачи скромен подарок. Завршив на смерот електротехничар за компјутерска техника и автоматика во СОУ Гошо Викентиев. Чест ми е да ја примам наградата ученик на генерацијата. Се надевам дека очекувањата на професорите ќе ги оправда мојата иднина, најпрво како добар студент, а потоа и како добар граѓанин кој ќе го представува училиштето најдобро што може. Морам да напоменам дека во овие 4 години имав прекрасна дружба со учениците од мојот клас, па и со другите соученици. Имавме добра соработка и професорите ни помогнаа да совладаме најголемиот дел од материјалот, кој се надевам дека ќе ни послужи во понатомошното образование. Исто така да ги поздравам сите професори кои беа инволвирани во тој образовен процес на мене и на моите соученици. Се надевам дека не само јас, туку и многу други од мојата генерација ќе го представуваат училиштето на најдобар начин што можат и ќе во иднина ќе бидат успешни кадри. Матурантите видно возбудени пред камерата на Канал 8 изјавија дека годините поминати во училишните клупи никогаш нема да ги заборават. Јас сум Мартина Павловска, чувството е прекрасно, овие 4 години ги поминавме одлично, секако со најдобриот класен. Подготовките траа околу еден месец, секако фустан и поред се. Јас сум Маријана Величкова, учам транспорт и шпедиција. Сега кога завршувам и се чувствувам прекрасно. Овие 4 години поминаа навистина прекрасно и се беше забавно и учивме и се дружевме и се беше ок. А кажи ми што понатаму, кои се твоите амбиции? Па сега планираме во Скопје, па ќе видиме уште што ќе одбереме за факултет. Имаш некоја идеја вака? Па да, имам некоја, само на безбедност. Значи продолжуваш со струката? Да. Јас сум Симона Мишкова и завршив транспорт и шпедиција. Тие 4 прекрасни години поминати заедно, што ќе се помнат за секогаш во животот. И не само на мене и сите останати матуранти ќе ги помнат за секогаш. Тоа се едни незаборавни години. Професорите задоволни од генерацијата матуранти се надеваат дека учениците ќе го продолжат своето образование и ќе станат успешни граѓани. Многу ми е мило што бев класен на овој клас, бидејќи беа многу коректни и чесни до крајот на нивното учење, односно до крајот на учебната година, до ден денес. Предпоставам дека сите ќе се запишат на тоа што веќе се одлучили и дека сите ќе завршат, бидејќи класот беше доста добар, имаме отприлика се уште неофицијално, но 2-13 одлични ученици, 7-8 многу добри, но и добри. На полагање се уште нема и се надевам дека во текот на годините ќе ни се запишат исто вакви генерации како што е и ова генерација. Забавата продолжи во Еврохотел Градче до раните утрински часови. Проставувањето на полнолетството за овогодишните матуранти заврши. Сега следува размислување за идните обврски и продолжување на школувањето, за во иднина да станат граѓани со кои ќе се горде училиштето и државата.
Центарот за развој на Источниот Плански регион ќе организира форум на кој треба да се утврдат развојните правци за развој на туризмот. Форумот ќе се одржи идната недела во Штип со подршка од Швајцарската агенција за развој и соработка. Туризмот и понатаму останува една од стратешките определби како можност за економски развој на истокот од Македонија. Тоа е повод Центарот за развој на Источниот Плански регион да организира форум на кој ќе треба да се разгледаат и утврдат развојните правци на туризмот во регионот. Форумот ќе се одржи на 26 мај во Штип и со него официјално ќе започне изработката на стратегијата за развој на туризмот во Источниот Плански регион со акционен план 2015-2024 година. Тоа е програмска активност што се реализира во рамки на програмата за зачувување на природата во Македонија, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, што е координиран од Helvetas Swiss Intercooperation и Фармахем. Стратешки партнер на програмата е Центарот за развој на Источниот Плански регион. Целта на форумот е да се генерираат ставови, правци и идејни развојни решенија за понатамошно дефинирање на визија за развој на туризмот во Источниот Плански регион, како и создавање на основна структура на стратегиската рамка. Исто така, задача на стратегијата е да се идентификуваат можните области за интервенции и поставување на стратегиски цели преку представување на погледи и ставови за развој на потенцијалите видови туризам во регионот. Ваквите ставови и погледи ќе се образложуваат и анализираат низ призма на инфраструктурните, човечките и институционалните капацитети на Источниот Плански регион, а согласно природните и културните ресурси и атрактивности. Изработката на стратегија за развој на туризмот во регионот треба да обезбеди имплементација на модел на полицентричен развој, утврден како основен модел на политиката на регионалниот развој. Превентивни прегледи за граѓаните по повод одбележување на Светскиот ден на семените лекари се организираа во паркот во Кочани. Караванот е во организација на Сдруженијето на лекари поопшта и семена медицина на Македонија, која е член на Светската здравствена организација. Лекарите поопшта семена медицина заедно со студенти од медицинскиот факултет на пункт во градскиот парк во Кочани, поставен по повод одбележување на светскиот ден на семените лекари. На граѓаните и мереа крвен притисок, холестерол и триглицериди во крвта. Со резултатите, граѓаните добиваа и соодветни медицински препораки и совети за тоа на што треба да внимаваат за да ја подобрат здравствената состојба. Караванот е во организација на Сдруженијето на лекари поопшта и семена медицина на Македонија, која е член на Светската здравствена организација. Од Источна Македонија е избран нашиот град како најмногобројни семени лекари, специјалисти по семена медицина имаме во Кочани и мериме триглицериди, холестерол, притисок. И паралелно на тоа правиме анкетен прашалник во кој што пациентите, односно во ова ситуација граѓаните, ни даваат одговор колку се задоволни и дали сакат повеќе услуги да имаат кај нивниот семен, односно матичен лекар. Семените доктори се столб на здравствениот систем и имаат една единствена професионална активност, а тоа е заштита на здравјето на пациентите преку превенција, лекување и советување. Семениот лекар е во една привилегирана состојба, бидејќи има непосреден и неограничен контакт со нивните пациенти. Така да пристапот на семениот лекар кон пациентот е малку поразличен, затоа што тој го гледа како човек, како дел од неговата фамилија, како дел од неговата работа. Значи, има еден холистички пристап кон самиот човек и на тој начин ги лекува и органските разболувања, но во исто време гледа и на личноста кон пациентот. Кај нас имаме и по 4 генерации и во таа смисла можеме да предпоставиме што всушност може да се случува во идните генерации во однос на болеста. Светскиот ден на семените лекари се одбележува вторпат, но годинава првпат како караван во 5 града во Македонија, меѓу кои од истокот е избран само Кочани. По организираниот караван во Скопје, Велес и Кочани, ваква активност следува во Битола и Тетово. По повод 72 годишнината од предавството и ликвидацијата на вториот Плачковички партизански одред, Обштинскиот одбор на Сојузот на борците и Обштинската организација на резервните офицери на Обштина Винница положија цвеќе на обележието на капетан Кирчо Димитриов. Обележието е поставено на спортската сала која го носи името на Димитриов.
По полагањето на цвеќето според агендата почит одадоа и на споменикот на жртвите од народно-ослободителната борба на Македонија во местноста Вршидол. За историското значење на настанот во Вршидол реферираше представник од Сојузот на борци Виница. Театарска представа подготвена од страна на учениците од основното училиште Свети Кирил и Методи заедно со волонтерот од мировниот корпус Маура Паркс. Чествувањето на патронот на училиштето продолжува и в петок со свечена академија. В пресретно одбележување на патрониот празник, основното училиште Свети Кирил и Методи организираше повеќе активности, меѓу кои подготовка на театарска представа Волшебникот од ОС во реализација на учениците од училиштето и волонтерот од мировниот корпус Маура Паркс, која што веќе 2 години волонтира во Кочанското училиште. Таа цели 6 месеци напорно работеше со учениците и трудот го прикажаа на одбележување на значајниот ден за училиштето. Искуството да се работи со волонтери е многу убаво и за мене како наставник по англиски јазик, но исто така и за учениците. Пред се таа оди на редовна настава, со што комбинираме со тимско предавање, односно дава поддршка на наставникот по англиски јазик со нови идеи, креативност, нов стил на работа и слично. Меѓутоа, нов акцент е исто така и работата со клубови, самостојно работење со учениците, после часовите или меѓу смени, и исто така една од тие активности е нашата драма, која што ја спремаат веќе 6 месеци. Значи, учениците многу сакаат да работат со волонтерот, убаво искуство имаат и можноста да се работи со лице што му е мајчин јазик англискиот е нешто што многу вреди за учениците. Многу сум срекна што имам можност да работам со вакви ученици, какви што се од основното училиште Свети Кирил и Методи. Срекна сум и на подготовката на представата Волшебникот од ОС, што ја работевме заедно со учениците, напорно, но на крајот ни се исплати. Учениците задоволни од соработката со волонтерот и од успешното представување на училиштето. Представата пред се е многу интересна, има и смешни случаи. Јас овде го глумам Scarecrow, тоа е плашил со птици. Исто така, овде имаме и Лимен човек, самовила, лафи така натам. Драмата е спремена 6 месеца, а песата што ја пеел е спремена пред 1 месец. Не очекувам ваква реакција од луѓето да се радуват на мојата песна, затоа што не сум ни позната, ама добро што ваква реакција добивме. Се надевам дека има повеќе вакви настапи. Многу сме срекни што нашата наставничка одлучи да соработуваме со волонтерката од Америка Маура Паркс. Не очекувавме такви реакции од публиката, се беше многу перфектно. Чествувањето на патронот продолжува в петок на 22 мај во 12 часот, кога ќе биде оддадена почет на патронот во дворот на училиштето. Свечената академија е закажана за истиот ден во Центарот за култура Бели Мугри, со почеток во 19.30 часот. Со музичко-ритмички точки, театарска представа и други активности, учениците и вработените во основното училиште Славчо Стојменски од Виница го одбележаа патрониот празник. За време на свечената академија тие го презентираа сработеното во текот на годината. Учениците и вработените утрово дадоа почит на патронот и положија цвеќе пред бистата во училиштето. По повод обележување на патрониот празник се одиграа и спортски надпревари во кошарка и пинг-понг. Полицијата работи на подобрување на соработката и довербата со навивачката група Сеймени, како и подигнување на свеста кај младите навивачи за штетните последици од асоцијалното однесување за време на спортските надпревари. Им додели и спортски реквизити на навивачите. Полицијата во соработка со инспектори од Одсегот за превенција при СВР Штип одржаа состанок во салата за состаноци на градскиот стадион Никола Мантов со навивачката група Сеймени. Активноста е во рамки на имплементацијата на проектот «Да навиваме спортски и безбедно за нашиот клуб». Ја истакнаа важноста од културно и социјално однесување за време на одржување на спортските надпревари. Целта на овие проектни активности е да ја подигнеме свест кај младите навивачи за штетните последици од асоцијалното однесување пред, за време и по завршување на спортските надпревари. Да ја подобриме соработката и довербата помеѓу полицијата, навивачката група Сеймени и представниците на надпреварувачките екипи.
Инспекторите од Одсегот за превенција при СВР Штип, кои беа присутни на состанокот, на навивачите им доделија спортски реквизити, транспаренти, капи и шалови, кои се подржани и финансирани од страна на мисијата на ОПСЕ во Република Македонија. Завршија вестите на Канал 8, ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.